имаме позитивни резултати. Ова измината 2014 година наплативме 1,181 милион динари повеќе отколку предходната година. За 1,9% се поголеми наплатените приходи. Контролите на терен даваат свои ефекти. Постапките не завршуваат со контрола, значи потоа следат соодветни управни и судски постапки, кои што траат, меѓутоа имаат свој завршеток во полза на едни или на други. Можеме да кажеме дека судовите функционираат. Во делот на кривичните постапки со кои имавме искуство минатава година, имаме случај на поднесени 10 кривични пријави кои што во истата година беа решени.